130.000 евра е казната што Велешката фабрика за масло Благо Јорев треба да ја плати поради пожарот кој пред три недели изби во еден од силосите полн со пелети и цела недела се ширеше густ чат и лоша миризба. Обштинскиот инспектор констатира прекршок и врз основа на тоа ја казнува фабриката. Дел од оваа казна треба да ја плати и директорот на Маслодајна. Сепак казната може да биде и пониска доколку двете страни се спогодат, велат од општина Велес. Констатиран е прекаршок од трета категорија за која е предвидена глоба во износ од 100.000 евра за правното лице и 30% од одмерената глоба за одговорното лице. За овој вид на прекрашок, согласно Законот за живот на средина е предвидено спроведување на постапка. За спогодување која се води, пред Комисија за спогодување, формирана од Министерот за живот на средина и просторно планирање. Одговорните лица во правното лице го известија инспекторот дека се согласни за спроведување на постапка за спогодување. Од веле Велес појаснуваат дека законот дозволува преполовување на казната доколку одговорните ја платат во рок од 8 дена. Згора на тоа, ако се откријат други олеснителни околности, можно е и дополнително намалување на казната, велат од таму. Тоа ќе се решава на седница на комисија на која ќе бидат присутни представници на фабриката и инспекторатот за животна средина. Телевизија 24 се обиде да стапи во контакт со првиот човек на Велешката фабрика за масло, Благој Дьорев. Но на место одговор на прашањата околу изречената казна и должното објаснување за загадувањето на воздухот кој го предизвика фабриката, директорот Горан Чолазов, поранешен пратеник од ВМРО ДПМН, не обвини дека сме биле политички обоени. Нели дојде животот, така викавте вие од сама. и сега казни, вас ве интересираат само казни, а за убави работи никаде ве нема да известувате, на кој граѓани да му објаснам, нема луѓа во Велес, сите си заминаа од вакви работи што пишувате само за лошо. Јас сум рекол, во медиуми не излегувам и нема да давам никакви интервјуа. Обштинските власти пред две недели тврдеа дека избегната е катастрофа од поголеми размери во Велешка Маслодајна, откако се запалиле пелети од сончогледова лушпа, складирани во силоз за сончоглед во кој не работела сондата која е мери температурата. Изгореа 400 тони пелети кои служеле како енерген за котел, кој официјално од страна на Обштинскиот инспектор бил забранет за употреба. Менаджментот на фабриката која се наоѓа во густо населен дел на градот прво негираше дека имало инцидент, па потоа потврди дека имало мал пожар, но инсистираше дека не требало да се крева толкова паника. Пред повеќе од 40 години во Велешка маслодајна се случи голема експлозија во која загинаа 6 работници. Официјално соопштение до јавност од фабриката за последниот инцидент се уште нема.